Ниските плати и партизираността на институциите се главните причини за изселувањето на жителите од истокот од државата. Истражувањата на невладината организација ИНИ од Виница покажа дека дури 20% од жителите од овој регион за секогаш се иселиле во странство. Половината што заминале работеле во приватниот сектор. Бараат минималната плата на еден работник не во администрација, него и во приватниот сектор да биде 500 евра. Бараат луѓето да има помала партизација на институциите. Бараат мултиинституционална соработка на сите институции на локално ниво. Со плата од 200 евра и обштини што не им го слушаат гласот, младите од помалите градови потврдуваат дека шансата за напредување не ја гледаат дома. Недоволните услови за образование, пошто знаете Берово, младите кога треба да се пишаат во средно училиште, немаат простор да бираат на, дали би сакале да одат на стручно или гимназијско образование. Тие едноставно се ограничени во сите нивни делувања во понатамошниот живот како млади луѓе. Иако економските фактори доминираат, последниве години заминуваат се повеќе високо обучени кадри. Некои статистики говорат дека тоа е една четвртина од младите со завршен факултет. Причина за нивното заминување е системот на вреднување, покажа друго меѓународно истражување за земјите од Балканот. Експлицитни фактори говорат дека на терен се материјално екзистенционалните услови, но ние дојдовме до некои резултати кои што укажуваат на ревизија на таа теза дека сепак покрај тие фактори доминираат и социјално етичките, психолошките фактори и детерминанти кои што ја обликува таа статистичка слика во регионот. Истражувањето на невладината ИНИ од Виница покажало дека иселениците се подготвени да инвестираат во мали бизнеси во Македонија, но бараат подобра координираност на институциите и соработка со општините.